Делчево веќе неколку дена гори за вода. Жителите се снаоѓаат на свој начин, а Ранка Стоименовска ги повика сите во својот двор и им понуди природна вода. Да, јас објавив, кажав, кој сака може да си донесе туби, да си наполни вода. Водата е испитана и хемиски и бактериски е чиста. Ние ја употребуваме за пиење. И за дворот за полевање. Кој сака, нека дојде, нека наполни колку сака, толку. Каде се наоѓа куќата на Ранка, односно од каде можат слободно да наполнат вода? Кај старото собрание или карши Брегалница. Наспроти јавното претпријатие Брегалница? Да, да, да. Гестот на Ранка ги воодушеви сите, а таа е скромна. Ја мисла дека за вода е најжално да му сопреш на некого да нема вода. Барем водата е најнеопходна. Вода треба у секој момент. И за пиење, и за се, и за перење. Имаат мали деца. Граѓаните на Делчево се во исчекување дека општината и јавното претпријатие ќе го одработат своето и на овие пеколни температури ќе им обезбедат вода која ја чекаат неколку дена.